Нагиот пат од 27% во продажбата на домови е уште еден показател дека патот до опоравок е тежок. Веста е изненадување дури и за ветерани во индустријата на домување, како Джет Смит од Националното здружение на агенти со недвижнини. Знаевме дека ќе има пат, но не волкав. Смит смета дека главна причина е што заврши владината програма за даночен кредит од по 8.000 долари за лицата кои по прв пат купуваат дом. Многумина побрзаа да искористат поволноста, што значи дека наредните месеци ќе има забавување. Се додека економијата не започне да создава нови работни места, Смит не очекува заживување на пазарот на недвижнини. Невработеноста е прилично висока и луѓето стравуваат. По такви услови тешко кој се решава веднаш да купи куќа. Невработеноста веќе се одрази на широката потрошувачка, на која отпаѓаат 70% од американската економија. А кога поборувачката е помала, бизнисите тешко се решаваат на нови вработувања. Затворен круг, коментира економистот Варт Мекарти од инвестиционната група Джеферис. Последниве години ова создаде толкова неравнотежа што ќе треба подолг период да излеземе од ситуацијата. Не постои магичен еликсир. Горко апче за економијата кога многумина стравуваат дека таа може повторно да појде понадолна линија. Стравувањето од двојна рецесија резултираше и во пад на цените на акции широм светот.